Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Почна активностите за реконструкција на улицата Цвета Јованова во населбата Автокоманда во Штип. Улицата е последна која што остана да биде реконструирана во населбата, а на истата ќе се работи на промената на подземната инфраструктура, а веднаш потоа и на надземната. Куќите и сокаците во легендарното Ново Село ќе бидат реконструирани во стари автентичен стил, инвестиција од Европа. Една од куќите ќе има соодветен капацитет и во истата ќе имаат можност да се сместуваат и туристите. Се работи на проекти за реконструкција на Штипскиот центар за култура Ацо Шопов. Без греење во голема сала, кров кој протекува и затекнатата ситуација во која се наоѓа новиот директор Филип Стевановски. Започнаа постите за верниците од исламска вероисповед, кои ќе траат до 29 март, од понеделник и велигденските. Православните христијани пак се подготвуваат за празникот Прочка. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.